Златен рудник на хранливи материи или суперхрана. Ова се најчестите епитети за морковот. Тој се користи во целиот свет, а често е дел и од исхраната кај нас. За се, за манџи, претежно за руски салати, за туршии, за секоја манџа, било која манџа се става обавезно морков, за супата. Без морков мислам дека јадење не може да се направи. Морковот е еден од најздравите видови на зеленчук, бидејќи содржи многу корисни и лековити состојки. Инаку, тој изобилува со витамините А, Б, Ц, Д и ПП и со минералите железо, калиум, калциум, натриум, фосфор и цинк. Поради оваа богата нутритивна вредност, морковот важи за еден од чуварите на вашето здравје. Морковот е богат со антиоксиданси и бета-каротин, што е многу добро за кардиоваскуларниот систем. Исто така го штити организмот од тумор, а е многу добар и за подобрување на видот. Истражувањето покажало дека со конзумирање на морков барем еден во денот, вие ќе се заштитите од срцев удар. Инаку, морковот потекнува од Авганистан, а во текот на историјата е пренесуван во сите земји во светот. Најчесто се користи коренот, но може да се користат и листовите од морковот, но претходно сварени.